Две жени на 60 и 64 годишна возраст, како и двајца мажи на 27 и 33 годишна возраст, се позитивни на коронавирусот изминативе 24 часа во Струмица. Од Струмичкиот центар за јавно здравје информираат дека 60 годишната пациентка е на лекување на инфективната клиника во Скопје, додека 64 годишната е на инфективното одделение во Струмица. Мажите се во домашна изолација. Засега не може да се утврди поврзаност помеѓу новодијагностицираните случаи со останатите активни случаи во Струмичко. И вчера се регистрираа два нови случаи на ковид-19 во Струмица. Еден нов случај денеска има и во Гевгелија. Со тоа бројот на новозаболени во југоистокот е пет за последните 24 часа. Министерството за здравство информира дека во последниве 24 часа се направени 1848 тестирања, а регистрирани се 141 нов случај на ковид-19. Од нив, 48 се во Скопје, 21 во Куманово, два во Дебар, 15 во Штип, Прилеп и Струга по еден, седум во Битола, девет во Кавадарци, Гостивар и Струмица и Кочани со четири, Гевгелија еден, Пробиштип два, Демир Хисар еден, Македонски Брод четири, Берово еден, Виница седум, Свети Николе три, Кичево пет и Неготино еден. Починати се и две лица. Пациент од Скопје на 88 години во болнички услови и пациентка од Кичево, 80 годишна, во болнички услови.